Представници на медиумите. Целта на оваа пресконференција е на прилепската јавност да ја прикажеме реалната состојба во која се наоѓа нашиот град и воопшто целата држава. Оваа недомајчинска и ненародна власт со притисоци врз фирмите и граѓаните го полни мегаломанскиот буџет и истиот го троши на луксус и шминка, а со ништо не успеа да го подобри социјалниот и економскиот живот на македонскиот граѓан. Вашата протоколова преродба го доведе народот до питачки стап. При тоа, преко разни медиумски кампањи, не убедувате дека во Македонија тече мед и млеко. Последната таква виртуелна прошетка на ВМРО-ДПМН е фараонскиот и кич проект во Скопје 2014 година. А при тоа, забораваат дека Македонија не е само Скопје, Македонија е и Прилеп, Битола, Пехчево, Делчево, Кичево и така натаму. Господа од ВМРО ДПМН, вие ќе потрошите над 300 милиони евра народни пари за Скопје 2014 година, а ние сакаме да ве вратиме во сегашноста и да ви го презентираме Прилеп во февруари 2010 година. Во Прилеп не останаа ни 100 метри асфалтирана улица која не е неколку пати прекопана и по која може слободно да се вози, а за квалитетот на извршените работи говорат свиките на пропаднатите шахти. Прашувам, кој ќе им ја надомести штетата на нашите граѓани за нивните оштетени возила? Вашите антикризни мерки ги доведува прилепските фирми на работна рентабилност. Наместо владина помош се соочуваат со големи даноци давачки и секако големи казни, ако истите ги задолсам барем еден ден. Компаниите отпуштаат од работа, а платите со месеци каснат. За странските и домашни инвестиции веќе никој не говори, а камоли да ги почувствуваме благодетите од истите. Невработеността во Прилеп достигна катастрофален размер. Младите не гледаат никаква иднина и сигурност за својата иднина. Прилепската болница и здравството се распаѓаат. Училиштата останаа без спортски сали. Скратен е и буџетот за основните и средни училишта, со што е известно нивното работење само до месец јуни 2010 година. Дали овие скратени средства се преднаменети за проектот Скопје 2014 година? Господине градоначалник, планирате некакви пирамиди и обсерватории во Прилеп. Откаде ќе го гледате Скопје во 2014 година? Изграден со парите од сите нас, но никако да ја видите економската беда во Прилеп и прилепчани, економската беда на Прилеп и прилепчани денес во февруари 2010 година. Благодарам.